Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Убавините на Ухрид во репортажа на Мирор. Православната црква денеска го празнува големиот христијански празник Свети Наум Ухридски. Нова средба на акционерите од УТЕК со адвокатот Панчески. Во првиот квартал од 2016 година потрошувачите до Организацијата на потрошувачи на Република Македонија поднеле најмногу жалби за проблеми со техничките производи. По 10. јубилеен пат фолклорниот фестивал разиграно оро пред охридската публика. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Убавините на Охрид и Македонија прикажани во репортажа на престижниот британски вестник Mirror. Нова средба на акционерите од ОТЕК со адвокатот Панчески се очекува разврска на случајот во септември. Огномет предизвика паника во фан зоната во Париз, повредени неколку лица. Не го менувајте каналот, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, 16.30, дневник на УДВА телевизија. Величенствената Македонија е една од неоткриените убавини во Европа, е насловот на статијата во престижниот англиски вестник Mirror, во која авторот Лора Милар ги опишува убавините на Македонија. Во статијата Милар вели дека Македонија може би опколена само со копно, но има огромна историја, храна и одлична забава. Патувањето низ Македонија е одличен начин за да се запознае ова фасцинантна, но подценета земја, наведува Милар. Може би е земја без излез на море, но има изобилство на историја, храна и забава на вода во оваа прекрасна балканска земја. Вака започнува репортажата во Mirror, посветена на нашата земја со фотографија од вечниот Охрид. Речи си е 9 часот наутро, се наоѓам во една од кафулињата на брегот на блескавото кристално чисто Охридско езеро. Собственикот ми препорача да пробам рибја чорба за појадок. Поминувам една недела во Македонија и веќе пробав печени полжави, пита и сечена на мали парчиња и големи колбаси во вообичаеното време за јадење. Така што само реков, кога е во прашање Македонија, целосно очекувам чинија полна со риби глави и опашки. Но ми несоа прекрасен оброк подготвен од свежа, што туку уловена риба. Сето тоа ме чинеше помалку од 1,2 фунти. Древниот град Охрид е веројатно најголемото туристичко место за кое нема вслушнато. Градот се наоѓа во југозападниот дел на затворените Балкански републики, што биле дел од поранешна Југославија. Таму доаѓаат илјаници туристи од цел свет за да уживаат во прекрасниот Охрид, кој е заштитен од УНЕСКО и е преполн со православни цркви, меѓу кои и Свети Јован Канео. Се искачив на Карпата за да имам прекрасна гледка кон Албанија и кон Свети Пантелеймон, реконструиран византиски манастир со теракотни икони, датира од 10-тиот век. За него се бореле многумина, бил срушен и повторно изграден повеќе пати од ордите на Римјани, Словени и Турци Османли, кои извршили инвазија во текот на вековите. Исто така го посетив импресивниот римски амфитеатар, кој датира од околу 200 години пред Христос, кој се користил како арена за гладиаторски борби. Иако во денешно време поголема е веројатноста да видите некој како распјаниот Пласидо Доминго на главната сцена како дел од годишниот летен фестивал на градот. Mirror нагласува дека во Македонија има над 50 езера, три огромни национални паркови и неколку региони во кои се произведува грозје. Од него се произведува феноменално, но и навистина ефтино вино, од кое посебно треба да се проба вранецот. Во статијата опфатени си останатите делови од нашата земја, главниот град Скопје, за кој авторката вели дека ја подсетува на Лас Вегас, кањонот Матка, националниот парк Маврово и Битола. Може би опколена само со копно, но има огромна историја, храна и одлична забава во оваа балканска земја. Патувањето низ Македонија е одличен начин за да се запознае оваа фасцинантна, но подценета земја, наведува Милар. Денеска е Свети Наум Охридски, исцелител и просветител на македонскиот народ.
Голем број верници оваа година традиционално го посетуваат неговото почивалиште и положуваат молитви за здравје, мир и спокојство за себе и за своите најблиски. Неговите чудотворни мошти до ден денес восхитуваат со многубројни чуда, посебно со исцеленијата од тешки болести, особено од лудило. Македонската православна црква денеска го празнува големиот христијански празник Свети Наум, исцелител и просветител на македонскиот народ, ученик на светите браќа Кирил и Методи. Свети Наум е најблискиот соработник на Свети Климент, првиот словенски епископ. Во делото на просветувањето на словените со евангелската вистина, тој учествувал како учител, а потоа и како свештеник. Неговите чудотворни мошти до ден денес восхитуваат со многобројни чуда, посебно со исцеленијата од тешки болести, особено од лудила. На овој ден сите речиси нема кој да го посети Охрид, а да не појде кај Свети Наум, без разлика на вера, без разлика на националност, но и покрај Охридскиот култ кој заживува во соседна Албанија, дури имаме луѓе кои преспиваат во дворот на манастирот со цел молитвено да се помолат или за здравје, како што велат, да преспиат во дворовите на Свети Наум. Манастирскиот комплекс Свети Наум низ вековите важал за мистично место, каде голем број луѓе доаѓале да се помолат и да побараат лек за својата мака. И денес тука се којдневно доаѓаат верници, не само од христијанската вера да остават дар курбан и да се поклонат на гробот на големиот светец, кој се смета дека има чудотворна моќ. Ова култно место крие бројни тајни и интересни приказни кои се пренесуваат од колено на колено. Се смета за чудотворно по делата на светецот, а посетителите ден денес раскажуваат за бројни необични случаи што ги доживуваат во Свети Наум. Традиционално за здравје се оди на гробот, се пали свеќа, се остава дар, кој како му одговарат. Свеќа пали, поклон се остава на икони. Ако можеш да влезеш на гробот, ама гужвај се, тешко. Скоро секој годин. Обреди се прави ова. Најповеќе пеењето, литургијата, верувањето во светецот со Божја помош да ти поможи, да ти даде напред дух, здравје. Чествувањата за празникот на манастирскиот комплекс Свети Наум започнаа уште вчера вечер со вечерна литургија за присутните верници, а утринава се послужи света архиерејска литургија, на која чиноначалствуваше митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј. Со оглед на тоа што овој ден паѓа во пост за поторжествено празнување на неговиот спомен уште од старо време, Охридската архиепископија го установила неговиот празник за време на летото, на денешен ден. Околу 200 акционери вработени во поранешен отек се уште се трудат и се надеваат дека ќе ги добијат акциите назад и ќе им бидат исплатени сите задоцнети плати. Според адвокатот Панчевски, отек во моментов е под фиктивен стечај, а разврската на случајот ќе се случи на есен. Тој вели дека за случајот се кријат големи работи кои тој може да ги докаже и обелодени во јавност, притоа најавувајќи оптимизам дека исходот од парницата ќе биде во полза на акционерите. Околу 200 акционери викендов повторно искажаа надеж дека ќе дојде ден кога ќе им се валоризираат акциите во поранешен отекс. Адвокатот Игнат Панчевски, кој воедно го води овој случај, вели дека шансите за добивање на парницата се големи, затоа што зад него се кријат големи криминали, за кои тој има цврсти докази. Панчевски додава дека отекс е под фиктивен стечај, а разврска на случајот се очекува во септември. Открив како тоа го давале отказот еден по еден, открив како располагале со подвижниот имот и го кеширале во готови пари, што сега е лесно докажливо, бидејќи постојат сега сите документи. Ќе има и кривични пријави, ќе има прогони. Фиктивните директори на ОТЕКС според Централниот регистар се директори, а според начинот на кој давале откази не биле директори, вели Панчевски. Адвокатот се надева дека има простор да се даде нова надеж, акционерите да си го земат нивниот капитал и покрај тоа што порано бил обезвреднет. Се надева дека ќе се докаже кои биле личностите кои како тим го ограбувале ОТЕКС. Еден по еден од 2006 година практично си давал изјави кај нотар дека даваат отказ на раководењето како директор во ОТЕКС, еден по еден напуштаат и така го грицкаат ОТЕКС повеќе од 5 години, 6. ОТЕКС е жив,
имотот, капиталот, недвижноста постои, но не е легализирана, така да може да издаваат на црно како големи газди, дека се големи мангупи и слично. Така да гледате, ОТЕК се претвора во некој друг центар, не е више ОТЕК, туку се се тоа разноразни маркети и слично, а всушност тоа е криминал догушен. Меѓу акционерите има дел од лица кои ги наследиле и задржали истите права од нивните покојни родители, кои работеле своевремено во овој текстилен гигант. Вакви средби со адвокатот акционерите досега одржале неколку пати, а следната е закажана за половина месец и се очекува набргу да се закажи вонредно акционерско собрание. Внесувањето на новитети во бизнес секторот го прават конкурентен на глобалниот пазар. Луѓето кои се желни за напредок и внесување на иновации во своите бизнеси, своите идеи може да ги остварат преку средствата од Фондот за иновации и технолошки развој. Од Фондот вела дека младите луѓе се најчесто тие кои сакаат да аплицираат за овие средства, но исто така и менаџерите кои долги години работеле па сега сакаат да се осамостојат и да си реализираат својата замисла. Средствата од Фондот за иновации и технолошки развој во последните години стануваат доста атрактивни за младите луѓе во IT секторот, но и во машинската, електроиндустријата и земјоделството, како и за сите оние кои сакаат да внесат некаква иновација, нова технологија во својот бизнис. Катерина Кречева, советник во Фондот, вели дека преку јавните повици за овие средства, сите заинтересирани можат да дојдат до остварување на својата идеја. Од нашите корисници, од собствениците и менаџерите на компанијата, намногу има млади луѓе, меѓутоа има и искусни во бизнисот, кои што сега сакат да воведат нов производ, процес или услуга во нели она конвенционална дејност на предпријатието. Исто така имаме некои менеджери кои што работала предходно во големи компании и сега се обидуваат да основаат свој бизнис. Средствата кои се користат од Фондот за иновации во голема мера допринесуваат и за развој на економијата во земјата, вели Кречева. Со внесувањето на новитети и иновативни решенија, компаниите стануваат конкурентни на светските пазари и може да влезат во чекор со врвните имиња на светскиот пазар. Знаеме дека сега економијата веќе нема национални граници, значи се работи за глобален пазар, конкуренцијата е голема и токму введувањето на нови производи и услуги всушност ја прави една компанија конкурентна и нели со тоа компанијата може да се надпреварува со другите компании не само на национално ниво, туку на регионално ниво и да освојува нови светски пазари. Преку средствата од Фондот за иновации се стимулира напредокот во бизнис секторот, развојот на компаниите, а со самото тоа изголемување на бројот на новоотворени компании, раст и развој на економијата и секако мотив плюс за собствениците и менаџерите за остварување на своите идеи. Изминатава година и првиот квартал од 2016 година. Потрошувачите до Организацијата на потрошувачи на Република Македонија поднеле најмногу жалби за проблеми со техничките производи. Иво Костовски, правен советник во Организацијата, истакна дека истите се однесуваат на непочитување на одредбите од гарантниот лист. Во текот на 2015 година и според статистиката за првата половина на 2016 година, најголем број жалби до Организацијата на потрошувачи пристигнале за проблеми со техничките производи. Според Иво Костовски, правен советник во Организацијата, истите се однесуваат на користење на правата и обврските кои следуваат од гаранцијата и гарантниот лист. Значи, константно сервисирање на производи, задржување на производи повеќе од 30 дена, не е дозволување потрошувачо да се производа се замени со нов или да се направи поврат на средствата, сервисирање во максимумот, значи максимумот е 3 пати по 30 дена, секогаш скоро сиде до тој максимум, значи потрошувачо во тој период останува без производ, најчесто за тоа се поплакат. Костовски потенцираше дека многу ретко се појавуваат и жалби за нереалните попусти. Тоа не значи дека тоа не постои како проблем, туку дека можеби потрошувачите можеби не знаат каде се обратат, можеби ги избегнуваат тие продавници, веќе се на некој начин информирани, знаат што како да постапат во тие случаи,
но тоа имаше, значи, во текот на минатата година, во текот на оваа година немало ни една поплака за тој проблем. Манипулациите со попустите е регулирано со Законот за потрошувачи и со другите закони и прописи кои регулираат оваа област од страна на Министерството за економија преку Државниот пазарен инспекторат. За сите недоследности кои ќе ги приметат потрошувачите може да се обратат до локалните организации на потрошувачи, до Организацијата на потрошувачи на Македонија и Државниот пазарен инспекторат. Во Организација на Diversity Media во Охрид се одржа отворена дебата на тема колку уметниците можат да влијаат врз ставот на јавното мнение и колку тие можат да ги придвижат работите во општеството. Еден од учесниците на дебатата беше и охриѓанецот Владимир Четкар, кој вели дека тој како уметник секогаш ќе вложува максимум од себе за охрабрување и социализација на граѓаните, со цел тие да ги отфрлат бариерите и спрегите од своето општествено творење. Како општеството гледа на уметниците? Излегуваат ли често уметниците од зоната на комфор? Искуството од западните земји со статусот на уметниците и како уметниците влијаат врз ставот на граѓаните беа дел од бројните прашања кои беа отворени во рамките на отворената дебата «Уметниците како потикнувачи на граѓанскиот активизам», која во Организација на Diversity Media Production се одржа во Охрид. Еден од учесниците на дебатата беше и музичарот Владимир Василевски Четкар. Уметниците уметност ги обединува луѓето без разлика од било каква партија, раса, религија, и тоа е најпотентното она што го нуди било кој уметник, и тука сите се луѓе обедините на некој начин, еден концерт, можеме да видиме секакви типови на луѓе. И се надевам дека таа работа што ќе се случи на концертот, таа магија, на некој начин и на граѓаните ќе ги инспирира да се обединет и надворот од такви евенти. Назим Рашеди, новинар во Diversity Media, вели дека ова е вистинскиот начин да се охрабрат граѓаните, јавно да го кажат своето мислење. Целта ни е со овие дебати и дискусии да потикнеме размислување, да потикнеме дебати во граѓаните, во местата каде што се организира, значи граѓаните низ цела Македонија да можат да искажат своји ставови. Што се однесува до актуелно поставуваното отворено прашање дали уметниците можат да покренат никаков активизам во општеството, Сашо Митановски од Охридското Супер Радио вели дека уметниците можат да ги придвижат работите и дека треба проблемите да се кажат јасно и гласно, што реално е единствениот начин пораките да допрат до пошироката јавност. Влијанието е големо, навистина е големо, затоа што се работи за влијателни лица кои што сами по себе влечат зад себе маса на луѓе со својата популярност, со своето влијание. Според најавите, ваквите панел дискусии ќе обиколат цела Македонија со цел што повисоко да се крене свеста кај граѓаните за слободна мисла и самоиницијативност, секако преку стимул од страна на уметниците. Следната отворена дебата ќе се одржи во Дојран. По 10-ти јубилеен пат фолклорниот фестивал разигра на оро пред охридската публика. Голем број странски домашни фолклорни друштва ќе земат учество на овогодинешното издание на овој фестивал, кој од година во година прераснува во најмасовен собир на фолклорни ансамбли на Балканот. Истиот ќе се одржува од 4 до 6 јули на бината на плоштадот Крушевска република. Како и секоја година, и ова интернационалниот фолклорен фестивал разигра на оро пред публиката во Охрид. 14 групи со околу 570 учесници од повеќе балкански земји ќе бидат дел од овој фестивал кој по 10-ти јубилеен пат ќе се одржува во нашиот град. Фестивалот е организиран од ансамблот Филиграни од Охрид со поддршка од полскиот конзулат во Охрид. На 4 јули започнува дефилето од полигонот Европа во 19 часот. Потоа се упатуваат групите кон плоштадот Крушевска република, каде што и ќе содржат двете фестивалски вечери. Од 20 часот некаде се планира почетокот на двата вечери, ќе настапат сите групи, ќе го отвориме ние како домајкини со првиот состав, ќе настапат сите категории на ансамблот Филиграни и сите секакви учесници. На овој фестивал учество ќе земат фолклорни друштва од Полска, Турција, Црна Гора, Србија и Бугарија. На двете фестивалски вечери тие ќе се представат со свои фолклорни танци, а покрај странските фолклористи, на фестивалот ќе настапат и македонски фолклорни друштва. На 6 јули е завршната вечер, кога сите групи ќе добијат признание за учеството
а и плакети за учество на 10-тиот јубилеен фестивал. Некои од групите доаѓаат и повеќе пати, а некои се нови. Бројот на учесници и посетители на овој фолклорен фестивал секоја година се повеќе и повеќе расте. Истиот од година во година прераснува во еден од најмасовните собири на фолклористи на Балканот. Времето денеска е сончево и топло со мала до умерена облачност. До вторник ќе преовладува стабилно време со слаб до умерен долшт засилен северен ветер. Од среда повторно во попладневните часови времето ќе биде нестабилно. Во дневникот на УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно празнично попладне.